Вчера притворениот за педофилија штипски наставник АШ на возраст од 65 години бил постојана опасност за учениците кои посетувале дополнителна настава по математика. За него веќе постојат индиции дека бил серијски педофил, кој знае колку години сексуално вознемирувал и малтретирал ученици. Пријавата од вчера ја отвори неговата Пандорина кутија, бидејќи по вчерашниот случај деца синоќа и денеска се довериле на своите родители дека и тие биле вознемирувани на различен начин. Поради ова, дел од родителите од јавноста се обратија со апел до други родители да разговараат со своите деца, дали и тие биле жртви на предаторот сега, но и во изминатиот период. Знаеме дека темата е многу осетлива за сите деца и затоа апелираме до сите родители, внимателно и со грижа да ги прашаат своите деца за било какви можни искуства и злоупотреба, без разлика дали се физички, вербални или психички. Како родители да се организираме и заеднички да им помогнеме пред се на нашите деца, да го доведеме злосторникот пред лицето на правдата и никогаш да не дозволиме ваков страшен хорор да се повтори. Стои во апелот од родителите на децата ученици во образовната установа. Случај на педофилија во образовните центри и училиштата има повеќе, поради што министерката Весна Јаневска неодамна изјави дека работа на училишните психолози ќе биде освен учениците да ги анализира и однесувањето на наставниците. Приватните центри не се под надležност на Министерството за образование и наука, за жал. И моите информации кои ги добивам од стручните служби велат дека тие се надвор од системот. Ние предвидуваме закон за да ги вклопиме во системот образовен, нели? За да можеме и да спроведуваме мониторинг на нивната работа. Полицијата го потврди случајот со соопштение во кое меѓу другото стои: Со судска наредба извршени се претреси во неговиот дом во образовниот центар и одземени се предмети за понатамошна постапка. АШ бил задржан во полициска станица и по целосно документирање на случајот против него е поднесена кривична пријава, а од судија на претходна постапка му е определена мерка притвор од 30 дена. Стои во соопштението од Министерството за внатрешни работи. Вчерашниот случај на педофилско однесување во Штип повторно ја вознемири јавноста, но инстинктот и искуството на родителите и педагозите велат дека такви наставници има во повеќе образовни средини. Во минатото, но и сега многу наставници стекнаа репутација на непристојни кои гледаат и допираат таму каде што не треба и да помислат кај ученици. Многумина од нив се извлекуваа иако беа посечувани со прст. Сега состојбата е смената и за овој проблем се зборува отворено, но не казнити се уште има.